Четворица од градоначалниците за кои резултатите покажаа дека се избрани во првиот круг за град Скопје, Петре Шилегов, Обштина Центар, Саша Богданович, Прилеп, Илија Јовановски и Радовиш Герасим Конзулов, сите од редовите на СДСМ ќе треба да ги почекаат одлуките по приговорите во ДИК. Комисијата на денешната седница утврдила дека во Центар имало гласање без потпис во избирачкиот список, а во Ѓорче Петров 22 ливчиња од Советот на Скопје биле во кутијата за градоначалник на Скопје и притоа ги повикаа Обштинските изборни комисии на распит. Комитетот за граѓански слободи на Европскиот парламент денеска го усвои предлогот на Европската комисија според кој државјаните на трети земји ослободени од визи за Шенген зоната, меѓу кои и граѓаните на Република Македонија од 2020 да аплицираат за дозвола за патување пред да стигнат во Европската унија. Оваа потврда ќе чини 10 евра, а од неа ќе бидат ослободени лица под 18 години и постари од 60 години, членови на семејството на граѓани на Европската унија, студенти и истражувачи кои патуваат за академски цели. Не само клиниката за гинекологија, простор за чување и архивирање на документи плакале 17 клиники и тоа не е ништо ново, тврди поранешната директорка на клиниката за гинекологија Марија Хаджилега, која во моментов е на боледување. Според неа тоа се прави заради недостаток на простор и дека сумата која клиниката ја давала за чување на архивата е 80.000 евра без ДДВ, а не 120.000 евра како што пишува во документот што вчера го објави Нова.